tell you if she likes it this way. You know she's never gonna ask you if you feel the same. The fever, moment, addiction. Was it worth it? Did she give your life away? The fever, a desperate religion, and all that she can say is give me just a little bit. Во изведува, сигурно ќе напади кај пеналтикот, нешто повнатре кон Петерецот и Миле Крстеферен, темпиран удар, топовски удар, ја погодува целта и водство на репрезентацијата на Македонија. Овој пат Герштер, Крстев, шанса и гол. Погодок, водство на репрезентацијата на Македонија. Стојков го постигна овој гол, 3-1. A train never stops rolling. It's getting into your blood. A need that never stops growing. She's a poisonous one. A hope that it takes but nothing. И погаѓа пречка сега Крстев Ѓуриќ и статива и 1-1. Пишовски. Заревски. До него е Крстев. Нема фаул. Еве шанса за Металург. Ке се обиде оддалечи на Крстев. Удар и крај голот на Божин. Клечкаровски. Крстев. И натаму Миле Крстев. Е шанса.
Krstevov gol na Mile Krstev, 85. minuta. Kakav pogodak na Mile Krstev,